Нашиот свет владика митрополитот Струмишки господин Наум во секое предпразнично послание ни спомнува да не празнуваме без Христос. Кои се и вашите пораки до верниците на Македонската православна црква, до сите православни верници во очи големиот празник Божик? Видете, јас колку и да сакам, не верувам дека би можел да смислам по-важна и по-христоцентрична реченица од таа на владиката Наум. А тоа тој го нема изјавено и го нема кажано, не го повторуваше години наназад, не го повторуваше туку така, но едноставно заради тоа што како епископ на црквата гледаше такво практикување и такво празнување секаде околу нас. Не само овој празник, туку повеќето Христови празници, за жал, формата, начинот на кој што избираме да ги празнуваме, или недоволно, неавтентично, недоследно на преданието на црквата го подразбираат, го вклучуваат Христос или го исклучуваат сосема. Таквото празнување е бесплодно, не е спасително, не ни носи ништо. Божиќ во нашиот дом, во нашиот живот, во нашето срце, во кој што нема да се роди Христос, нема да се роди заради нас и во нас, и ние ја имаме таа можноста која што му ја носи Божиќ на паднатиот човек, ја прави утробата внатрешноста на секоја христијанска душа богородична, во секој од нас да се роди Христос. Во секое битие човечко, од секое битие човечко да направи Витлеемска пештера. И можеме уште еден ден да зборуваме за тоа што мисли владиката во таа своја реченица, да не празнуваме рождество Христово без Христос. Еве тоа не моја, туку еве тоа ја пренесувам пораката на владиката и неговиот благослов, да не празнуваме рождество Христово без Христос, да не живееме без Христос, секаде и во се да го бараме, да го внесуваме, да го сведочиме Христосот, и без Христос ништо нема смисла. Онака како што Христос, доаѓајќи во овој свет, остави се соблече од славата своја божествена, и дојде во овој свет, така и ние треба да му притрчаме во пресрет, излегувајќи од себе си, од тие кожни облеки на стариот човек, напуштајќи го стариот човек, оставајќи го својот егоизам, горчината, омразата, гревот, страстите, соблекувајќи се од себе си, од својот егоизам, да му притрчаме и да го направиме главна содржина на нашиот живот. И само така нашиот живот ќе има смисла и нема да заврши со смрт.